Αγάπης παγκοταράν Σιωδιστή αναδορλία Ο κοτάζος σαν ζακρία Ναι μας λίπα κοταράν Ναι μας λίπα κοταράν Να σμεύχα ναι μας σε μιζέ μας Εγκαζνά ότι σε ξενέ μας Ναι μας λίπα κοταράν Μη του πακνάδες δα μη τάδες Μη πακ σερτσέ δα μη κράδες Ναι μας λίπα κοταράν Ζωστό εκράει κράει να τσίλω Το σαν όπο καμίνι Ναι μας λίπα κοταράν Господин Цървенковски, накратко ве мола. Па се чувствува многу тажно и многу погодено, впрочем, како што се чувствуваат и сите наши граѓани. Замина голем човек, икона на македонската музика, некој кој што постојано ни даваше прилики за радост. Му се радувавме на секоја песна, на секој настап, на секое негово појавување. Го сакавме сите, како што тој не сакаше сите. Користам оваа прилика, уште еднаш да упатам изрази на длабоко сочувство до неговото семејство. Иако име за утеха, нивната тага, која е што е најголема, ја споделуваме сите. Дали Тоше Проевски и во својата смрт успеа да ги обедини македонците? Тоше секојаш успеваше да не обедини. На секој свој концерт, каде што младите или сите оние кои што ги посетува, не се делеа ни по партиска, ни по етничка боја. Ајде гледаме според она што се случува денес на плоштадот и на секаде из Македонија, дури и во смртта, успеа да го направи тоа што на нас останатите многу ретко не успеа. Благодарам. Пред све. Со голема загуба за Република Македонија, за сите нас како граѓани. Изгубивме голем човек пред се. И хуманист. Хуманист, уметник. Она што на некој начин, како предскажување да беше големиот концерт хуманитарен кој што го одржа, навистина ќе остане во трајните сеќавања на сите нас како граѓани. И дефинитивно ќе биде запаметен по неговите големи дела и по големата душа. Светот се збогати со уште еден таков човек, како што славиме за Елвис Присли, за Джеймс Дин, така што Тоше сигурно дека еден од тие луѓе. Господине министре, Тоше Проевски беше познат како човек кој им помагаше на децата од клиниката, од детската клиника, беше нивни огромен пријател. Има ли можност да барем дел од клиниката да го носи името на Тоше Проевски, големиот пријател на болните деца? Сигурно ќе се разгледа, има постапка за такво нешто. Сигурно дека многу луѓе би сакале тоа да се случи. Благодарам. Дома.
наши. И почитувани гледачи, во моментов ни јавува дека на площад од Македонија овде пристигнува и премиерот на Републикава. Човекот кој што така имаше можност да го познава Тоше Проевски лично. Тоше Проевски човекот кој што не познаваше никакви граници кои луѓето вештачки ги поставуваат и ги подигнуваат меѓу себе. Вела дека кога се губи човек кој имаше таква доблест и такво срце, човек кој умееше да пее за сите луѓе во Македонија, за сите луѓе на Балканот, за сите луѓе во светот, без разлика на верата, без разлика на нацијата, без разлика на политичката припадност, без разлика на сето она што понекогаш не прави различни еден од друг. Тоше Проевски пееше за она што значеше љубов, за она што значеше единствена вистина во нашите човечки животи. Примерот Никола Груевски сега ќе се запише и во една од бројните книги, на жалост, поставени овде на площадот Македонија, земјата за која што Тоше Проевски во својот млад и краткотрен живот направи толку многу. Човекот кој со песна македонска, наша, оригинална, беше вистинскиот амбасадор на Македонија во светот. Премиерот Никола Груевски со својот тим, со својата влада, со владата на Република Македонија, денес изрази испрати телеграма на искрено соучувство кон семејството на нашиот Тоша. Влако Ѓорчев, овде со нас. Влако, ќе ни кажете ли што е нешто владата на Република Македонија денес, откако ја прими ова шокантна вест, за сите нас го направи? Замина најголемиот, замина најталентираниот, замина најдобриот. Мислам дека тој ја одбележа нашата генерација, дека за 20, 30, 50 години ќе се сеќаваме на него. Многу ми е тешко и да помислам како се чувствуваат сега неговите родители. Се молам за нив, се молам за Тоше, затоа што нив им е најтешко, на мајка му, на татко му, но може да бидат горди дека одгледа великан, дека одгледа честито дете, честит човек, добар човек. И во вакви моменти понекогаш забораваме колку животот е минлив, колку малку треба, колку тој беше пожртвуван. Значи, тој вчера бил во Крушево, од Крушево во Прилеп, од Прилеп вечерта снимал емисија во Скопје, па без никаков одмор заминал на пат за Хрватска. Сите ние го конзумиравме, сите го гледавме, сите се воодушевувавме на него и тој никогаш не се жалеше на умор. Уште еднаш замина личност која што сите сакавме, тој сите нас не почетуваше, веруваше во Бога и замина најголемиот. Нека му е вечна слава. И тажно е, многу е тажно. Тоа. Ви благодарам од се срце, како што им благодарим и на сите оние луѓе кои денес се тука со нас, македонци, скопјани,
без разлика на верата, националната припадност, политичката припадност, без разлика на тоа од која професија, од кој пол се. Луѓето кои што денес се обедините овде како едно, затоа што велат дека во тагата се познаваат големите луѓе. Ја едно држава не познам која се зове Фиром, ја долазим из Македонија. Значи,